Бугарскиот амбасадор во Албанија работеше на терен и со пари и пропаганда ги купуваа македонците од албанските села. Алармиравме во МНР лани и во македонската амбасада во Тирана, но залудно ништо не преземаа. Револтирам поради пописните резултати во Албанија, појаснува председателот на Сдруженијето Илинден оттаму. Нивната пропаганда, значи успеа поради слабост на македонската држава. Македонската држава, збориме за прошлата за гарнитура, воопшто не реагираше за сите закани што Бугарија ги правеше. И ние тоа сме го информирале значи неколку пати. Значи јавно со сообштение, значи преку каналот, значи преку амбасадата, ама никој тоа не го зеде во предвид. Според информациите на македонските сдруженија, на македонското малцинство во Албанија им се продавале бугарски пасоши за 12.000 евра. Се делеле пари на терен, а ниту еден од тие 8.000 напишани бугари во Албанија не знае бугарски јазик, раскажува Никола Ѓургеј. Бугарскиот амбасадор често го посетувал Голо Брдо, а нашиот амбасадор ниту еднаш. Сега го гледам исходот, вели Ѓургеј. Амбасадорот на Бугарија јавно одеше во Пустец, значи јавно во Голо Брдо и во Гора. Ние сакаме да прашаме амбасадорот што е тука нашиот, колку пати беше во Гора или колку пати беше значи во Голо Брдо? И сега ние сите се чудиме за бројката. Значи македонското друштво, исто и македонска алијанса за европска интеграција, цело време ние тоа го кажувавме. Имено, албанските институции, Народниот правобранител, Советот на Европа, како и Обединетите нации, да ги проверат резултатите од пописот во Албанија и дали тој е законски спроведен или со притисоци и мешање од страна на Бугарија. Побараа сите македонски партии и сдруженија, откако на пописот излезе дека има само 2300 македонци, а речеси 8000 бугари. Македонска алијанса за европска интеграција во март годинава достави извештај во Страсбур за бугарската пропаганда во Албанија за време на пописот. Председателот Васил Стериовски вели дека како партија ќе проложат со притисуците заедно со незадоволното грчко малцинство, се додека не се пуништи пописниот фалсификат. Имаме доволно докази тука за не веруваме во јавното обвинителство, но затоа бараме специјалното јавно обвинителство кое што е покренато од страна на американците за гонење и Европска унија за гонење на организиран криминал и корупција, бидејќи тука имаше се и организиран криминал и корупција од албанските власти што тоа што го дозволија. Покрај Стериовски, рече се сите партии македонски сдруженија во Албанија не признаваат дека таму има повеќе бугари од колку македонци. Од Друштво Преспа вела дека ги отфрлаат резултатите од минатогодишниот попис, одржан од 18 септември до 16 ноември, и ги сметаат за груп фалсификат. Остро реагираше и огранокот на партијата на Слободата за Мала Преспа, чиј председател е Пандијани. Оттаму повика Европската заедница веднаш да реагира. Македонското МНР испрати реакција за именката Северно македонци до албанскиот институт, што ги објави резултатите. По реакцијата на министерот Тимчо Муцунски, институтот Северно македонци го промени во македонци.